Во последно време, како во светот, така и кај нас, бројот на разводи се повеќе се зголемува. Многу деца ширум светот уште од мали нозе се соочуваат со брачните проблеми на своите родители. Секојдневно се сведоци на кавгите кои оставаат трауми за цел живот. Честопати се прашувате како влијае разводот врз менталното здравје на децата и оформувањето на нивниот карактер. Во тој период децата се толку многу чувствителни и осетливи, значи се чувствуваат напуштени, несигурни, се губи и нарушува нивната до тогашна емоционална поврзаност со родителите. Исто така се јавува и недоверба во родителите. Понекогаш некои деца чувствуваат и вина и одговорност за настанатата ситуација, а тоа резултира со појава и на депресија кај децата. Значи се јавува и тага за родителот кој што нема повеќе да живее заедно со нив. Психолозите препорачуваат на оваа тема да се разговара внимателно со децата и пред се искрено, односно на ниво на нивната возраст, за полесно да можат да ја сватат настанатата состојба и полесно да го поминат овој бурен период. Доколку е потребно и доколку родителите сами не можат да се справат, може да побараат стручна помош за да децата полесно го надминат овој период. Исто така, во овој период потребно е родителите да им нагласат на децата дека односот помеѓу родителите се променува, но не се менува и љубовта која што родителите ја чувствуваат спрема децата и дека нивните контакти остануваат и понатаму и дека можат да се гледаат кога ќе посакат, нели, кога ќе се договорат. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на склучени бракови во 2014 година во споредба со претходната е намален за 1,2% и изнесува 13.813 склучени бракови. Најмногу бракови во текот на годината се склучени во август, а најмалку во март. Просечната возраст при склучување на прв брак е 26 години за невестата и 28 години за младоженецот. Бројот на разводи во 2014 година бележи зголемување од 8,1% во споредба со 2013 година и изнесува 2210 разведени бракови. Најмалку бракови во текот на годината се разведени во август, а најмногу во декември.